Грандиозен, колосален, величествен. Тука е со векови, Скопскиот аквадукт. Археолошкиот локалитет во атарот на Визбегово е дом на еден од последните аквадукти на Балканот. Изграден во римскиот, реновиран во османлискиот период, залечен по земјотресот во 63-та. Скопскиот аквадукт е прекрасен древен објект кој на ова место му носи голема почит, ќе запише англискиот патописец Едвард Браун во 17-тиот век. Аквадуктот е глетка од која застанува здивот. На ова наследство му е потребно сето наше внимание. Не го урнале ниту вековите, ниту земјотресите, но го урива нашата децениска негрижа. Краделе од неговите тули, копале во неговите темели во потрага по злато, несвесни и неуки дека богатството е самиот аквадукт. Многу вода протекла низ римскиот водовод. Сега вода не носи, но за нас зборува. Мораме да го заштитиме. Мораме.